Запар пат без референцата поранешна Југословенска република Македонија, туку под името Северна Македонија, одговорницата на 74-то генерално собрание на Обединетите нации денеска се обрати премиерот Зоран Заев. Тој во обраќањето се усврна токму на решавањето на спорот со Грција, зашто рече дека ја јакне регионалната стабилност и неговиот развој. We did not have guaranteed success. We made it happen together with our Greek colleagues. This is a milestone that should serve as a catalyst for the transformative processes in the Balkans. It can also serve as an example for overcoming difficult deadlocks worldwide. Заев притоа пред Генералното собрание на Обединетите нации рече дека компромисот ги отворил вратите за земјата во НАТО и во Европската унија, којто ја очекува наскоро да се реализираат членството во НАТО и преговори со ЕУ. Освен за евроатлантската интеграција на земјава, се усврна и на борбата против глобалното затоплување и климатските промени, зашто амбициите мора да се подигнат на уште повисоко ниво. To raise our ambitions, to recognize the impact of climate change on the security and stability in the world and its devastating consequences for human beings. It also provided an opportunity to mobilize energy of different stakeholders in the climate change arena and recognize that our undertaking is of global nature. But what we all do at home is crucial for the success. Тој информираше дека Македонија го зголемила националниот придонес кон Парискиот договор и дека истите се инкорпорирани како национални цели во законите и политиките. Македонскиот премиер се усврна и на уште еден глобален проблем – лажните информации и хибридните закани, кои ги оцени како закана за иднината на демократските обштества, против што е потребно здружување на ресурсите и напорите на земите, но и поголемо почитување на човековите права.